Што сакаат од нас? Кои се луѓево? Вечерва, точно во 19 часот и 40 минути. Ти? Татичко, а да останавме уште малку, многу ми беше забавно. Гледајте ја новата епизода од вашата најомилена серија. Многу те сакаме, Среќо. Јас многу ве сакам. Те прекалувам. Какво ѓубре си бил ти? Колку утреден човек си бил ти? Зејнеп? Господ, нека те казни! Господ, нека те казни! Несовесен! Ти си бил... За жалење си бил. Не си бил маш. Која си ти да зборуваш за мојата машкост? Која си ти, ја? Која? Украден живот. Точно во 19 часот и 40 минути.